Poštovani gledači, dobro večer, jevene повторно со убавата музичка емисија на Словена како вековни ноти. И по тој повод следува музички поздрав. Останете со нас. Majko ti stara, stokata činile stotina, stokata čini stotina, lele sama Kirjana, lele Ilijada. Stokata čini stotina, lele sama Kirjana, lele Ilijada. Očice i se dva grada, vekite i se majko čaršija, lice to i
Поштовни гледачи, и време за најаван на нашиот вечерашен гостин. А тоа е господинот маестро Лупчо Мирковски. Поводот е Макфест, зборуваме за Макфест. Добро вечер и за мојот вечерашен гостин. Како се чувствуваме во студиото на телевизија Ирис? Добро вечер на вас и ви благодарам за поканата за учество во вашата телевизија и во вашата емисија. Јас научен сум од мал пред камери, така да убаво се чувствувам секогаш. Макфест заврши, а тоа ќе рече резултатите и анализите се веќе завршени. Колку сме задоволни, маестро, од оваа година, односно 32-то издание на Макфест? Јас можам да кажам дека сум задоен со Макфест. Не дека бев тогаш мал, но релативно млад. Од почетокот од 86-та година сум на некаков начин скоро на секој Макфест присутен, што како автор, што како аранжер. Во последно време бев и уметнички директор од 91 до 93 на Макфест. И сега повторно еве и минатата година и ова во улога на уметнички директор и диригент со Ревискиот оркестар на Македонската радио телевизија. Прекрасно се чувствувам јас, единствено што нешто ми недостасува оваа година е Ревискиот оркестар. Но се надевам дека сите овие, да речам, недостатоци ќе ги исправиме во иднина. Повеќе години си со диригентската палка. Еве едно меѓу прашање, и ти по патот на Кире Костов, тој прв почна како диригентска палка, а бевте колеги трубачи. Точно по патот на Кире Костов. Кире Костов ми е ментор, Кире Костов ми е професор, учител, од него научив многу работи. Не ми бил вистински професор во смисла да ми предава на факултет или во средно, меѓутоа заедно работиме. Јас дојдов во оркестарот како трубач уште на своји 18 години. Кире Костов беше прв што ме прифати, рече седи до мене, гледај, учи и уживај. Тоа се случи, Кире несебично ми помогна да навлезам во водите на тој вид на музика, затоа што на факултет се учи едно, во пракса е се друго. Свирење класична музика на труба е нешто сосем друго од тоа што јас го работев, свирење во биг бенд, во биг бендот на Македонската радио телевизија. Како што си оди текот на нештата, Александар Джамбазов беше диригент, му дојде време да си оди во пензија. Кире Костов мене ме спреми за прв трубач, јас станав прв трубач наместо него, а тој стана диригент. Кога дојде време Кире Костов да си оди во пензија, јас го наследив на диригентското место и покрај тоа да спомнам дека освен тоа што сме многу блиски пријатели, Кире Костов ми е кум. Така да, станавме на некој начин и роднини. Ми остана должен за зашто оваа година немаше оркестри, така има ли причина оправдана? За мене не е оправдана. Причина има сигурно, но за мене не е оправдана. Затоа што причината се финансиите. Меѓутоа, многу ретко се случуваат кај нас вакви работи да може во живо да се пее со таков еден оркестар. Се извинувам. И треба да им го пружиме тоа задоволство на Македонија и на странците што доаѓаат овде кај нас. Минатата година, кога за прв пат дојдоа странци да пеат со оркестарот, беа одушевени и сите рекоа дека тие што доаѓаат од таму, научени се на матрица, на снимени композиции, се да пеат, меѓутоа искуството со оркестарот не им е баш најблиско. Знаеме дека оркестарот е многу скапа работа. Ревискиот оркестар се состои од околу 50 на луѓе, минатата година имавме 54 луѓе.
тие луѓе не се вработени во македонската радио телевизија, значи се работат на друго место и ние ги викаме како хонорарци да ни помогнат за Скопскиот фестивал и за Макфест. Меѓутоа оваа година раководството на МРТ кажа дека немаме услови за да ги платиме луѓето, музичарите и се случи да немаме оркестар. И се стави точка на тоа, без дискусии. Па Прифатите без дискусија, оправданите, мислам немавме избор, значи не сме ние тие кои решаваат за тоа, решава некој друг преку Министерството за култура, оди тоа од Министерството за култура до Македонската радио телевизија, меѓутоа јас не сум многу упатен, ние музичарите не сме баш упатени во нешто што е што се вика секојдневие, нели, поготово кога се правни или финансиски работи во прашање. Знам само да кажам просто нема пари, нема оркестар. Ако се снајдеме за ината година, ако јас пак бидам уметнички директор, тогаш ќе бидам многу среќен. И да не бидам јас уметнички директор, да биде некој друг, јас ќе бидам многу среќен ако Макфест продолжи да биде во живо со Ревиски оркестар. Тоа е задоволството. Тоа е правото задоволство. Дури и на Евровизија се размислува да се врати пак оркестар. Значи како што се вратија винилите во Оптек, плочите грамофонски се враќаат полека, така се враќа и оној звук кој се вика звук на Ревиски оркестар во живо и мислам дека е тоа правото задоволство, а поготово за диригентот на оркестарот, тоа е, знаете, кога ќе застанете, голема одговорност, кога ќе застанете пред 54 музичари, но и големо задоволство. Присутна ли е тремата? Прикриена. Не знам дали да го наречам тоа, да го наречам тоа трема, не дека ми е сеедно, мислам, на кој би му било сеедно. Не осеќам дека е тоа трема, меѓутоа, знаете, ми треба малце време, концентрација, сепак 30 песни се во прашање, 15 по вечер. Од 30 песни и партитури толкави треба да се гледа кој каде упаѓа, кој каде тивко, јако, ова, она, значи на пеачот да му се даја знак кога да влезе на придружните вокали, на сите инструменти. Не би рекол дека е трема. Јас сум од многу мал на сцена и веројатно тоа ми е некоја навика која ми станала начин на живење, како и секоја работа кој ќе дојде службеник кој ќе си дојде на своето работно место, си ја работи работата без трема, така ова ми е мене. Ти си по природа перфекционист, водиш сметка за секој тон и за секоја скала. Значи, кога се работи, тоа е чудно, јас не можам да си го разјаснам тоа. Значи, во животот не сум перфекционист, меѓутоа кога се работи за музика, сум перфекционист и тука немам милост. Нема дилеми. Немам милост. Почнувам гледачи, ќе го продолжиме разговорот, а пред тоа следува содржина од песнарката на музичката група Корона. Crveno, momčeto ti je zaspalo, momčeto ti je zaspalo, na Karakame planina.
vina na sumarina bez voda mi pominale ajduci guše to mugo ukljale. Gunče to mugo ukrae, vome ana mugo rodae. Gunče to mugo ukrae, vome ana mugo brodae. Vome ana mugo prodae, za rujno vino crveno, za rujno vino crveno, za bela luda rakija. Ako go ukrale gunčeto, neka mi je živo momčeto. Ako go ukrale gunčeto, neka mi je živo momčeto. Pošteno gledajući, го продолжуваме разговорот со нашиот вечерашен гостин, маестро Лупчо Мирковски. Само да не заборавам, маестро, да прашам, да враќам сега кога бевте во оркестарот на Македонската радио и телевизија. Јас познавам двајца штипјани, колега твој трубач, Аристе Колев, и саксофонистот Методи Трпков. Има ли други штипјани? Има. Има. Да ги направи. Има млади, многу перспективни, многу добри музичари кои свирале во многу земји, на многу места, на многу битни места, кои студирале во град и да речеме ајде, не е Штипјанец, меѓутоа тука учеше Трајче Велков, трубач. Потоа Кире Кузманов, за мене најдобриот саксофонист моментално во Македонија, може би многу пошироко. Кире е еден феноменално. Пријатно му завидуваш. Значи, јас си завидувам сам на себе, што го имам како дел од оркестарот. И навистина Кире е еден од тие луѓе што се големи, што треба да се запознаат во животот, за да се работи со нив, за да се види колкава е нивната. Сега не зборуваме за како човек, каков е, туку за како музичар. Неговиот уметнички дел. Уметничкиот дел, негов сушност и тоа им треба на публиката. Приватниот живот публиката, на музичарите на публиката не ја интересира. Да. Мината година, ова година е интернационален. Ме интересира начинот на примање композиции од
пејачи и композитори од страна. Така, значи, Макфест е многу одамна регистриран како интернационален фестивал. Меѓутоа немаше некои поголеми обиди да биде навистина интернационален. Значи да се објави конкурсот и надвор од Македонија, да се објави и на друг јазик кај што се објавува, нели, за да знаат сите луѓе. Јас се обидов преку моите евровизиски колеги да направиме нешто што можеби ќе биде интересно. И излезе дека навистина стана интересно. Минатата година имавме гости од 7 земји, оваа година од 6. Сега, минатата година беа нарачки тие, јас ги нарачав од моите колеги и тамо, ги нарачав песните да ги напрати, да ми најдат пејачи, што ќе дојдат тука да ги пеат песните. А оваа година го објавивме конкурсот како интернационален и имаше, на моје изненадување, многу голем интерес. Да. Значи, ние комотно можевме да направиме една интернационална вечер од сите тие што се пријавија со многу квалитетни песни и морам да кажам дека имав многу интересна пред се, но и тешка задача да се определам за кои 6 песни, затоа што таква некоја бројка мислев дека е добра, 24 да има домашни и 6 да има странски песни. Се определив за овие што беа на Макфест и мислам дека не сгрешив. А тие си учествуваа оваа година на конкурс, равноправно со нашите автори. И сите услови, никакви протекции, и сите услови што се за домашните автори се и за странците, што значи пеел на полуфинале, не добил доволен број на гласови и не влегува во финале, и тоа е тоа. Тука нема интервенции никакви, затоа што не сакаме да работиме, сакаме транспарентно да работиме и не сакаме да правиме некакви задкулисни работи, затоа што Макфест постои 32 години, дај Боже да постои уште 320. Благодарам на убавите зборови за Макфест, затоа што ние сме домаќини. Па јас се осеќам во многу нешто како дел од градот Штип, затоа што имам многу пријатели овде и многу ми е драго кога доаѓам стално во Штип. И почесто ни доаѓаш? Па да, и преку година така. Именно тоа, да. Си доаѓам и да се видам со пријателите и си го сакам градот и сакам животот на градот. Градот живее стално. Штип е музички град. Точно, знам, да. Првиот биг бенд е тука, Куд Македонка, точно. Тоа не го забораваш. Точно. Ќе дозволиш да ги подсетам нашите слушатели дека ти во првиот Макфест учествуваше со своја композиција. Да. Дали до таму дојде или само таа ти е како учествува? Не, имав и подоцна, значи првиот Макфест беше 86-та година, јас зедов трета награда од жири. Песната ми ја пееше Весна Ивич од Сплит, од Хрватска. Имав и понатаму и 87-88 се повторија некои работи, потоцна имав аранжмани да правиме. 91, 92, 93 бев уметнички директор, после правев малце пауза. Да се множат композициите, па благодарам многу. Благодарам. Почитуваме гледачи повтор убава македонска народна песна од нашите баби и дедовци. Да запееме заедно.
Rakija im davam, tebe te spomenvam, majko što me zacrni, što lošu ti storim, ti što me prodade, cel vek ja da kuvam. Što lošu ti storim, ti što me prodade, cel vek ja da kuvam. Pijat se veselat, zorak iza zoruvan. Komšite, majko, na rabota odat, Marko, pokafanite. Komšite, majko, na rabota odat, Marko, pokafanite. Маестро Мирковски, го продолжуваме разговорот, но од оваа дистанца временска, јас би те прашал за еден друг фестивал. Зошто Скопје, како фестивал на забавни мелодии, пропадна, според твојот длабоко убедување? Јас Можеш ли тоа да се случи? Јас никогаш не сметам на тоа дека Скопски фестивал пропадна. Можеби заради мојот вечен оптимизам. Да. И тоа многу чудни така и доста несекојдневни работи се случуваа со тој фестивал. Од самиот почеток од 68 година траеше до многу доцна, до да речеме 70-тите, тамо крајот на 70-тите, дури 81, втора, така мислам. После тоа замре фестивалот, од за мене непознати причини, јас тогаш не бев вметнат, да речеме, во тој живот, во тие води, да. И едно време пак имаше некои обиди да се направи Скопски фестивал. Па ќе биде една вечер, па ревијален дел, па не знам што, па пак замре. За да 2012 година дојде млад директор во Македонската радио телевизија и нормално првиот обид, затоа што јас сум од првиот ден во музичка продукција во МРТ како трубач во Биг Бендот и мојата прва да речем моја лична задача беше да го обновам оркестарот и да го обновам Скопскиот фестивал. Сите надежи Се обидовме, па не знам дали беше тоа, дали гледаше некој надеж во тоа, меѓутоа си реков немам што да изгубам. Имено тоа. Ако не прашаш, нема ни да знаеш.
некако најдовме заеднички јазик со директорот и тој беше малце скептичен, меѓутоа кога заврши фестивалот, само дојде и вика, сакам да кажам нешто пред да заврши фестивалот. Сакам да кажам нешто кој ќе ја давам награда. Излезе човекот и кажа дека од сега па натаму, од понеделник, тоа беше сабота, од понеделник оркестрите ќе почнат да работат редовно. И тука бевме сите многу среќни и навистина почна да работат. Јас најдов луѓе, најдов музичари за сите оркестри, не само за биг бендот. Народен оркестар, народни инструменти и чалгиите. И тоа почна со една таква силна пареа да работи. Во меѓувреме имаше конкурс за директор на музичка продукција на МРТ. Јас конкурирав и ме одбра мене назначија за директор. Тоа почна да функционира, да речеме, фино, за да минатата година одеднаш замре. Причините претпоставувам дека се финансиски, меѓутоа на нашата убава музикална земја со музикални луѓе и треба Скопски фестивал. Надежта не се губи? Значи, вака си прекинав, значи, разликата помеѓу Макфест и Скопски фестивал е голема. Иако некои можеби не ја разбираат или не сакаат да ја разберат, Скопски фестивал треба да остане шлагерски, како што беше на времето и ваш шлагер сезоне во Сараево, Белградска пролет, Сплитски фестивал, тоа беа шлагерски фестивали. А Макфест е фестивал на поп музика. И затоа има разлика меѓу двата фестивали, која викаат луѓе што не се разбираат баш многу. Па еве има еден фестивал, доста вие не морат, секој град да има фестивал. Јас се залагам за тоа да останат двата фестивали, меѓутоа еве го Скопскиот за жал повторно го снема. Дали ќе го има наредната 2018 година, тоа ќе зависи веројатно од новото раководство. Борбата е тешка, но ќе издржите. Тешка е многу битки сум изгубил, многу битки сум добил, меѓутоа војната се уште трае. И така да биде. И така ќе биде стално, да. И повторно музички минути од нашата музичка група Корона. Skopje Vardar teče, Vardar reka raspejana. Oj Vardare makedonski, od izvora do Solona. Oj Vardare makedonski, ti jak krasiš Makedonija. Tvojte gradoj kako biseri, ti zakitile bregovi. Oj Vardare makedonski,
neka radost donesu baš. Oj, Vardare makedonski, od izvora dur do Soluna. Oj, Vardare makedonski, ti jak krasiš Makedonija. Маестро Мирковски, едно мое лично прашање. Љубовта кон забавната музика е секако присутна кај тебе. Дали други жанри прифаќаш, слушаш, Апсолутно да. компонираш? Значи во моето семејство имаше од вујко ми Благој Петров Караѓоле, кој беше оперски пејач, тој снимаше и народни песни. Загине Во земјотресот, така. 63-та, да? Тетка ми Блага Видец, исто беше оперска пејица, пееше исто и народни и забавни песни. Виолета Томовска беше родбинска Виолета врска. Томовска ми е братучетка прва. Да. Пееше и забавни и народни. Кај нас музиката не се дели на жанрови. присутна. На жанрови не се дели, слушаме се, освен турбофолк. Значи тоа е нешто што едноставно не ни лежи, не го сакаме. Слушаме класика, јас сум влюбеник во операта и сам учествував како дете во неколку опери како статист, меѓутоа и како петоделенец пеев во насловна улога на оперска представа од Брехт, која се вика Оджачарчето Сеим. Јас бев тоа Оджачарче и ја пеев насловната улога, ја играв. Така да тоа си останува кај нас. Јас имав и обиди некој да искомпонирам неколку песни, направив, имав и на Валандо, Петар Нечовски ми пееше. Меѓутоа треба да се посветиш на се убаво за да можеш убаво да го сработиш. Ова некако ми стана поблиско за тоа што работев во биг бендот и задоволен сум. Фолклорните мотиви во нашата македонска забавна музика, колку е присутна? Неисцрпно е тоа. Неисцрпно, да? Тоа е неисцрпно, значи ние сакали или не икеле, кај авторите од Македонија се присутни, значи во сите мелодии, во сите, дури не се свесни децава сега што прават бендови, не се свесни за тоа дека употребиле фолклор. И дури некои викаат, ама нема каква врска има фолклор со тоа, а не се свесни дека го имаат тоа исконски во себе и го употребуваат, што е можеби и добро. Некој ќе се посвети скрос на народната музика, некој на фолклорот воопшто. Имено тоа. И така да се употребува, присутен е фолклорот многу. Почитувам гледачи, ви нудиме уште една убава македонска народна песна. Сите спијат, само ние двајцата не. Јас и мојата гитара по твоето пенџере. Ти го свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку љубам ке ти кажат моите звучни акорди. Ти го свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку љубам ке ти кажат моите звучни акорди.
cvetne penžere, jaz ke bidam sreken mila, kako da si kraj mene. Tivko sviram sada možeš, da me čuješ samo ti. Kolku ljubav ke ti kažem, mojte zvučni akordi. Tivko sviram sada možeš, da me čuješ samo ti. Kolku ljubav ke ti kažem, mojte zvučni akordi. Moja serenada, tebe ti ja daruvam, mire son i dobra noć, mila ti poželuvam. Tivko sviram sada možeš, da me čuješ samo ti. Kolku ljubav ke ti kažem, mojte zvučni akordi. Tivko sviram sada možeš, da me čuješ samo ti. Kolku ljubav ke ti kažem, mojte zvučni akordi. Kolku ljubav ke ti kažem, mojte zvučni akordi. Maestro, već režete mi sugerira za našето време, според нашата музичка програма, но имам уште едно до две прашања. Сето ваше музичко знаење и искуство го пренесели на твоето потесно семејство? Да. Значи, имам два сина. Помалиот син е клавирист, магистар по пијано, заврши кај Симон Трпчевски на факултет во неговата класа и заврши кај Александар Сердар, магистрираше кај Александар Сердар од Белград и тој ги следи моите стапки. Подобар е од мене, што ми е многу драго, затоа што признавам, да. Затоа што ако е студентот подобар од професорот, значи професорот ја постигнал цел. Успешен професор. Така. Да, точно. Јас учам од него многу работи сега, затоа што нели младоста си го прави своето а човек секогаш учи нели додека е жив. Тој се посвети на музиката. Тој е репродуктивец кој така е, не дека ми е син, ама има доста голем успех, доста голем, многу добар пианист. И уште едно прашање за Макфест, дали си задоволен од сите награди и признанија? Се ли беше регуларно и чисто? За регуларно стално е чисто кога сме ние како екипа сега што сме таму, затоа што ние сме луѓе кои сакаме да се работиме работата честно. Толку колку што не плаќаат, задоволни сме си со тоа и си ја сакаме работата и не сакаме да не озборува некој. Јас од многу мал сум на естрадата, да речем, некако до сега немам на ниедно црно петно во моето CV. Аз сум свирал со многу, меѓу другите со Рей Чарлс свирев. Во Скопје кога беше. И нашиот штипенец Гоце Мецано свиреше. И Гоце, да. Така да не сакам да си го растурам она што сум го градал со години и нема никогаш да ми се случи да ставам рака на нешто да наместам. Црната банка тешко се брише.
Црната данка тешко се брише, а многу Нема лесно се губа што да ја прави. избрише. Да, многу лесно А се брзо се прави, прави, да, брзо точно, се да. прави, да. Неисплатливо е тоа. Тоа е точно, да. Сосема за крај, која песна од Макфест често пати си ја подпевнуваш? Или неколку, нели? Па не, најчесто љубов запајни. Не дека е моја, не, тоа беше нешто ново тогаш. Дури ми се наљутија организаторите. Ни земаш 4 пејачи. Земав Тања, Лидија, Џони и Игор Џамбазов. Можеа 4 песни да покријат, а јас ги зедов за една песна, меѓутоа таа песна остане некако да живее долго. Да кажем за некоја од моите песни, која најчесто ми доаѓа вака на мисли. Сите ги сакам јас од Макфест, јас Макфест си го сакам без разлика дали сум директен учесник или сум пасивен гледач. Да. Од последново издание некоја песна да те врати во младоста? Ме врати, да. Не, ме врати во младоста песната на Стефче Грозданов која пеа четворица млади пеачи. И тоа ме подсети на 91 година кога мојата песна ја пеа четворица млади пеачи, и некако стилски се слични. Така да може би ете и носталгијата си го прави свој. Си го чини свој. Да. Маестро Лупчо Мирковски, ни остана време да се заблагодариме. Моја лична желба и желба на сите во студиото Ирис, да ти се множат фестивалските години, Благодарам да многу. ти се множи популарноста на твојата музичка фамилија Фала. и се гледаме наредната година. Да, и благодарам што ме поканивте, задоволство ми е што бев гостин во вашата емисија, во вашата телевизија. Се гледаме во некоја друга прилика. Благодарам, задоволството беше наше. Почитувани гледачи, тоа беше се што ви подготвивме ова вечер. Се надевам задоволни. И сосема за крај, пријатен вечер и добро здравје. Kažam,